Пуштени 27 балони, колку што би имал години човекот кој со фудбалот ги обедини сите од неговиот крај. Обединети се и денес преку турнирот Бобе Јуниор, чие годинешно издание беше отворено вчера на спортскиот терен во населеното место Јанчиште. Прво на игралиштето, а потоа и на неговото вечно почивалиште, дојдоа оние кои сакаат да му одадат почит на Бобе, кој живееше за овој настан. Официјалниот дел на турнирот започна со натпревар помеѓу ветераните на Јанчиште против ветераните на Туденце. Продолжи со пионерите на Југохром и Љуботен, а заврши со екипата на Бобе Јуниор и Богдановски Пласт Непроштено. И оваа година продолжуваме со меморијалниот ноќен турнир Бобе Јуниор 2017, посветен на неговиот основач Бобан Симовски Бобе и неговиот нашиот другар Александар Димчевски Трска, кој многу придонесе за овој турнир. Оваа година има пријавено 29 екипи, се надеваме дека ќе гледаме добри и фер натпревари, ќе победи најдобриот. И за овие 20 дена се надеваме дека целото село Јанчиште и другите села ќе бидат од голема поддршка. Општина Јагуновце беше голема поддршка на турнирот сите овие години на организирање. Градоначалникот на општината Тони Коцески пред присутните рече дека општината ќе продолжи да помага во остварувањето на сонот на Бобе и понатаму. Овој турнир општина Јагуновци понатаму ќе продолжи да го финансира, да го помага на сите начини, сѐ со цел и понатаму да опстои и понатаму да имаме еден регионален турнир кој ќе не зближува сите нас, сите спортисти и заеднички сонот на Бобе ќе го продолжиме во иднина. Тоа дете заслужуваше многу повеќе. Заслужуваше живот, меѓутоа животот е некогаш суров. Затоа да продолжиме да му дадеме почит и понатаму со нашето учество на овој турнир, со нашите дела за неговото дело кое го започна и кое заеднички ќе го продолжиме. Во оваа прилика на сите спортисти ви посакувам фер и успешна борба на терен. Вечерва со почеток во 20:30 часот започнуваат натпреварите од втората вечер на турнирот. Силите ќе ги одмерат екипата на Рогачево и Ратае, по нив младата екипа на Ратае и Клучара и третиот натпревар ќе биде помеѓу Коки Такси и Војводи. Оваа година во вечноста замина и Александар Димчевски Трска, другар на Бобе, кој играше за неговата екипа. Бобе Јуниор 2017 беше организиран во чест на двајцата големи љубители на фудбалот, чии ѕвезди никогаш нема да згаснат.